Бројот на фирми и работници за кои се бара владина помош се намалува, вели вицепремиерот за економски прашања Фатмир Бетики. Веќе бројот за февруари е некаде 11.900 компании со 38.000 вработени. Веќе во март бројот се намалува, околу 11.300 со помал број 35.000 вработени. Се процесираат уште последните барања, но тоа укажува дека се намалува бројот и на компании кои што се корисници и бараат поддршка, но и вкупниот број на вработени кои што се опфатени со финансиската поддршка на плати. Во однос иднината на текстилците и кожарите, како сектор на кој пандемијата на многу фирми им зеде сѐ што имаат, Битики со препорака. Текстилната и кожарската индустрија сметам дека ќе им помогне долгорочно да се подобри нивната состојба, а тоа е технолошки да ги унапредат своите процеси и да не биде толку трудоинтензивна, туку нивните продукти да бидат поконкурентни на глобалниот пазар и на тоа ќе работиме наредниот период. Сепак, има ли сигнал и надеж дека седми пакет мерки за нив сепак ќе има? Ние ќе бидеме заедно со било кој еден работодавач и било кој еден работник во овој период на криза. И ќе останеме заедно до крај, додека излеземе од оваа криза.